Што е фриленс работа? Можам ли да работам фриленс во Струмица? Какви вештини ми се потребни? Како да им пристапам на работодавачите? Како изгледа супер профил на фриленс платформите? Беа само дел од прашањата кои денеска се елаборираа на отворената дискусија која ја организираше Здружението Рефлексија од Струмица, а со цел поголема инволвираност на младите во идните нивни планови. Вака, значи, ова е еден вовед во работилница за фриленс, која што ја планираме да се случи во почетокот на септември оваа година, на која што ќе поканиме млади, односно младинци, на возраст од 15 до 30 години, кои ќе можат да присуствуваат на таа работилница, која што ќе биде ден-два, сѐ уште се процесуира, на која ќе има предавачи, искусни луѓе од сферата на фриленс работа, и се надеваме дека ќе биде доста плодно за младата популација, со што ќе има на некој начин алтернатива, да не се мисли сѐ на бегање надвор од државата и барање на живеачка. Така да, тоа ни е целта во краен план што сакаме да постигнеме со. Активноста е дел од проектот Рефлексија за унапредување на можностите за работа на младите во Струмица, а финансиски поддржана од Одделението за локален економски развој, трансфер до невладините организации при Општина Струмица.